Приоритет за мојот, за нашиот Карпош е да биде хуманизација, а не бетонизација. Доста беше од тие џиновски чудовишта. На Карпош му треба чист воздух, на Карпош му треба здрава средина, за да можат децата и сите ние заедно да растеме во еден поубав европски и современ Карпош. Ние во изминативе години се соочувавме со градска управа, што не може да ги оствари ни основните функции. Ѓубрето не може да го собере, дупките на улиците не може да ги закрпе, уличните кучиња не може да ги прибере. Не само што ништо ново не создале, туку и она што го имаме не можат да го зачуваат. Не сакаме Скопје да биде во застој, уништено во духот. Ние заслужуваме модерно, вибрантно, европско Скопје. Скопје каде што можеме да ги задоволиме нашите потреби и да ги оствариме нашите потенцијали. На пет локации во градот предвидуваме создавање на паркови по примерот на градскиот парк. Новите паркови ќе бидат лесно достапни, со најразлични видови на дрвја и растенија, урбана опрема, спортски зони, пешачки патеки. Тука исто така ќе го најдат своето место и дел од 100.000 садници кои ќе се засадуваат секоја година. Еден од поважните проекти исто така е и Водно, зелен штит на Скопје. Парк Шумата Водно е неопходно да се прогласи за парк на природата со 24-часовна заштита, со инициирање за донесување на закон кој ќе го заштити и зачува Водно. Повеќе да не никнуваат згради, туку само нови зелени површини и рекреативни содржини за сите нас скопјани. Ајде да зборуваме за новиот долг кој што го направија. 4500 евра го задолжија секое семејство изминативе 52 месеци во Македонија. Ајде да зборуваме што ветуваа, а што направија. Се сеќавате на оние ветувања кои што ги даваа дека ќе изграделе 500, 600 километри автопат. Ајде да зборуваме за 500, 600 километра експресни патишта кои што ги ветија во Македонија. Буквално ништо не успеа да завршат овие 52 месеци. Затоа тие, драги мои Карпошани, не сакаат да зборуваат за оваа наша тешка, мачна, сурова реалност, каде што потрошија, ќе повторам, 16 милиарди евра ваши пари. Камен на камен не оставија, шајка на шајка не заковаа. Душата се пара затоа што потешки 4 години не памети оваа наша Македонија. Создади нова иднина. Промени, проекти, победи. Заокружи седум.